Гостиварецот Хајдер Хајдари, кој гради музичка кариера повеќе од една деценија, реши да се обиде како режисер и веќе со својот прв документарец постигна успех. Освои прва награда на интернационален фестивал во Италија. Документарниот филм ја опфаќа музичката приказна на Хајдари и неговиот бенд, какви биле почетоците, каде имаат настапувано, како ја создаваат музиката, особено во делот на спојувањето на модерното со традиционалното, што ги инспирира и слично. Во овој документарен филм јас кажувам моите најуспешни моменти за мојата кариера како певач и за мојата група, музичка група. Од 2011 до денеска, значи сите убави моменти што сме ги постигнале со мојата група и јас професионално со музика и со мојата група сум од 2011 како група и од тогаш до сега имаме снимени околу 15 наши авторски песни и еден албум. Новиот албум што излезе лани во 2020 година. Свириме, стилот ни е поп рок, албанска музика и баш за овај документарецот, пошто на овој филм се кажува како ние се мотивираме да направиме нов стил на музика, на албанска музика, мотивирани од старата убава албанска музика. 31-годишниот гостиварец ја доби наградата во конкуренција на повеќе учесници од различни земји и вели дека ја гледа како мотивација да продолжи посветено со својата работа. Па за мене оваа награда е многу значајна, пошто и како режисер, и како пеач, многу важи за мене, пошто е прва моја меѓународна награда и ова ќе ме мотивира да работам повеќе на моите песни и на моите текстови, па и да работам уште повеќе со ова новата моја работа како режисер, пошто се гледа дека имам една награда меѓународна и можам, значи умеам да правам убави работи. Фестивалот Медитерански искуства, на кој Хајдари го освои првото место, годинава се одржа по 18-ти пат. Заради ковид пандемијата, настанот се организираше онлајн.